За вечерва, прво јавно, а потоа и со официјални дописи, ги поканивме на соочување носителите на листите во изборната единица 4 на коалициите предводени од СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Во исто време и двајцата претенденти за иден премиер Зоран Заев и Никола Груевски. Свесни за однапред закажаните партиски собири, им понудивме две опции – дуел во живо, но и термин за снимање. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски ги одби и двете. Објаснувањето што го добивме е кратко. Зафатен е на терен, има премногу активности. Ова не е неочекувано. Во 10 години владење, во кој ова се петтите парламентарни избори, председателот на ВМРО-ДПМНЕ немаше време во ниту еден парламентарен изборен циклус да се соочи со своите противници на телевизиски дуел пред оние од кои ја бара довербата. Оценката зошто им ја оставаме на гласачите. Вечерва, пултот за председателот на ВМРО-ДПМНЕ е прасен. Добре дојде во топ тема на ваша страна за председателот на СДСМ и предводник на коалицијата за живот Зоран Заев. Добро ве најдов, поздрав до гледачите. Останавте сам, но ова интервју ќе го водиме делумно во форматот предвиден за дебата, значи и со три тематски целини. Првата внатрешна политика, втората економија и третата надворешна политика и неколку општи прашања. Првото прашање е, господине Заев, е следно. Веќе на вториот ден од кампањата го повикавте вашиот ривал на дуел. Цитирам, да дојде и да ме праша за се што сака. И за жолти комбиња, ама да го прашам и за тоа што не смеев и не си дозволив да го објавам, а тој знае што. Господине Заев, што сте знаеле, а не сте смееле или не сте се осмелиле да објавите за господинот Груевски? Добро, знаете дека никогаш не посегнавме по приватноста на разговорите. Реално во сите тие разговори и за Груевски и за еден дел од власта може да се види во суштина целото ова злосторство, целото ова криминално однесување на владеачката партија, на лидерот на владеачката партија, која што заслужува да биде прашано и извадено на површина само во негово присуство, за да може да ги даде самите коментари. Јас жалам што се губи таквата можност со неговото неприсуство овде на Телма телевизија, заради тоа што човекот зборува за демократија, дека Македонија е демократска држава, дека е унапредена демократијата во Македонија, а впрочем сам се побива со тоа што еве избегнува дуел. Дуелот го заслужуваат граѓаните на Македонија и навистина жалам што ја нема таа можност. Но не ми одговоривте. Што е тоа толку специфично што може да се каже само во присуство на Груевски, а не можете отворено да го прашате, па да ви одговори на начин на кој сака вечерва овде и сега. Без негово присуство, ако го отворам прашањето, тоа значи навлегување во приватноста и невозможност на некој да си го каже својот став. Јас ќе го испочитувам овој принцип, секако тоа е дел од разговорите кои ќе се предадени на специјалното јавно обвинителство. Верувам дека во правна постапка ќе добие и свое расветлување. И без соочување, а пораките што си ги испраќате од митинзите се повеќе од остри. Последната е реплика на господинот Груевски на ваш настап во Делчево. Од Делчево тој ви порача. Да беше Делчев денеска жив, тој немаше да може со него да се поздрави. На него ќе му беше само пратен само ќосето да ја заврши приказната со таков човек. Завршен цитат. Како го доживеавте ова? Како митингашки фолклор или директна закана? Не, тоа зборува за подсвеста на Груевски, за неговата лична преокупација. Тоа е само уште една потврда во каков свет живее Груевски во неговата глава и како тоа имало своји реперкусии и рефлексии врз нашето општество. Но нека продолжи со таа реторика. Додека тој зборува за завршување на животот, ние зборуваме за доаѓање на животот. За живот за сите граѓани во Македонија. Додека тој зборува за урнисени вредности или слично, ние зборуваме за возобновување на општеството. Додека тој зборува за не знам какви рефлексии
закани и уцени, ние зборуваме за единство, за сплотеност, додека тој зборува за поделби во Македонија, ние зборуваме за едно општество кое што ќе биде достапно за сите, држава која што ќе биде еднаква за сите, зборуваме за економски развој, додека тој зборува за деградирачки процеси во општеството, така да се ми е веќе јасно. Ако символиката на споменувањето на ќосето се поврзе со првата песна со која што се отвараат митинзите на ВМРО ДПМН, а тоа е Бог да ги убие шпионите, пораката што сака да испрати ВМРО ДПМН е очигледно повеќе од јасна. А тоа е дека Заев е предавник, соработник на службите, директно посочување кон случајот Пуч и објавувањето на бомбите. Ваш коментар? Верувам и луѓето што ги гледаме таму на бините што стојат до него, не му веруваат на ваквите тези, а не па Македонија. Веќе е јасно дека ова магла, сеење, не само со случајот Пуч, со прислушкувањето или слично, си во овие 10 години, дека се тоа некој има многу лоши намери према Македонија, не и мисли добро на Македонија или слично, држење во страф на нашиот народ, мислам дека времето на вакви работи заврши. Ниту странски служби, ниту тактички опреми, ниту не знам какви шпионажи, сите се подсмеваат со ваквите фрази кои што за жал Груевски се уште ги користи. Се што има ми овде во Македонија ме боли и срце и душе за ова наша Македонија. Знам како деловен човек дека можеме да имаме убава иднина, знам дека можеме да имаме добар живот, но да се лаже јавноста под превезот на квази патриотизмот и национализмот си во овие години, на вистина се уништени 10 години на поединачно секој граѓанин во ова наша Македонија. Има многу што Македонија да надокнади, да надомести во годините кои што доаѓаат со промена на власта. Јас сум убеден дека ќе отвориме еден поспокоен, еден посериозен амбиент во кој што сите ќе му се радуваме на животот, ќе партиципираме во него, ќе го напредуваме. До тогаш треба да помине 11, а до 11 еве преминуваме на она што вие го нудите како платформа. Во неколку претходни интервјуа ги објаснувавте вашите изјави за двојазичност. Сепак останува прашањето. Дали, обидувајќи се да допрете до гласот на албанските гласачи, на вашите политички противници им сервиравте доволно материјал за контракампања и стравувате ли дека тоа може негативно да се одрази пак кај македонскиот дел од електоратот? Прво, ова кампања ВМРО ДПМН што ја води за да колку толку задржи своје гласачко тело, односно дури и членовите и активистите ги задржи се уште да останат во партијата. Ако не беше таа тема, најверојатно ќе отворија сосема нова тема. Она што треба да биде јасно во Македонија, а тоа е дека Македонија има одличен европски либерален устав, има законски решенија, треба само нивна примена и апсолутно од тука треба да се знае, устав никој нема да мене во државата. Државите и Македонија треба да се борат да ги отворат границите, а камоли да прават некои нови делби, федерализации, кантонизации или слично. Да, како градоначалник сум поборник за децентрализацијата на власта, тоа е демократизација на општеството, тоа е приближување на одлуките на граѓаните, но вакви глупости, верувам дека и самиот Груевски не верува во сите овие глупости кои што ги истреска во текот на целата оваа кампања и не поминува ова повеќе. Толку сериозно верувам во овој концепт, толку сум убеден во ова сплотеност и единство, толку знам дека нашата мултиетничка Македонија е наша предност, а не е наша слабост. И на крајот, ниту еден од подржувачите албанци на Социјалдемократскиот сојуз и на Зоран Заев не е побарал ништо тоа што Груевски го зборува. Тие барат квалитетен живот, подобро здравство, подобро образование за нивните деца, работни места за младите, повеќе плата во секое семејство, повеќе пари. Тоа е тоа за кое што еднакво сите граѓани во Македонија се борат. Сепак впечаток е дека оваа контракампања некако го дефокусираше, ја дефокусираше патеката по која што се движи изборната, предизборната реторика. А оцените одат и дотаму дека дури во известна смисла и го стивна одекот на бомбите кои што открија многу индиции за злоупотреби и криминал од страна на власт. Меѓу другото, обидувајќи се повторно да шири лаги, да ја замајува јавноста, квази патриотски да пренесува пораки, претпоставувам тоа е свесноста дека завршува времето на власта, дека се што има почеток има и крај и освен оваа работа, веројатно
имаше и намера да го засени тоа што е актуелно, а што го соопштија бомбите. Но не успеват дури и во тоа, заради тоа што сите студии, сите анализи, сите анкети покажуваат дека на луѓето им е повеќе од јасно каква власт имала Македонија овие 10 години и какво зло е направено и штети врз Македонија. Тоа што нив ги интересира е животот. Ги интересира иднината, ги интересира младите, ги интересира животниот стандард, намалување на трошоците, работните места. Ќе разговараме места. за тоа да се задржиме на овој дел. Сепак во вашата програма има еден дел кој што се вели мултикултурно образование и кој се толкува како ваше додворување кон албанците или и отворено пазар со албанските гласови за двојазичност или федерализација на Македонија. Пошто одредбите од овој дел од вашата програма се разликуваат или даваат нешто повеќе или помалку од она што во моментот го дозволува законот за употреба на албанскиот јазик? Поддршката на албанците веќе на ова граѓанско движење кое што заедно го сплотивме, ние како политички партии, многу интелектуалци независни, се случуваше уште во текот на бомбите. 17 мај беше сериозна слика и прилика да се види кон што се движи Македонија. Да, но прашањето ми беше што е поразлично она што вие го заговарате, вашата визија, од она што сега го имаме како концепт, закон и услови за употреба на албанскиот јазик. Ќе ви дадам конкретен одговор. Во делот на мултикултурното образование не се работи за употребата на јазикот. Јазикот се знае кој е македонскиот јазик е во основните училишта во Македонија. При тоа да се запознаат децата со другата култура, со другата различност, со другите традиции и не знам пракси кои што ги негува нашиот народ со кој што живееме заедно е едно богатство кое што и како ќе им се најде на граѓаните. Јас сум убеден, испроведувам неколку проекти во Струмица, тоа се со меѓународна поддршка и со мои пари, но и со општински пари. Децата во Струмица учат на македонски јазик, но во турските паралелки имат можност да се запознаат што значи Рамазан Бајрам, што значи Курбан Бајрам, како се традицијата во делот на турската заедница практицира, кои се убавините, кои се адетите, кои се нивните посебности и слично. Тоа ги прави децата попосебни. Апсолутно тука нема никакве допирни точки со употребата на езиците, заради тоа што тоа е дефинирано и по устав и по закон во Република Македонија. Сепак сите албански партии, почнувајќи од ДУИ и до новите опозицијски блокови, заговараат некаков нов договор за нови консензуални принципи. Некои одат дотаму дека неопходно е редефинирање на уставот, некаков вид на нов рамковен договор. Која е црвената линија во однос на овие барања на албанските партии, доколку бидете во позиција да формирате влада? Наша цел е да се растеретиме од сите тие предрасуди кои што е толку силно дозирана Македонија, кои што еве и стануваат и актуелни теми, некогаш на политичарите убедени дека тоа се уште поминува. Не поминува. Црвените линии се во рамките на уставот и законите во Република Македонија треба да се унапредуваат сите човекови права и вредности. Во 21 век живееме. Не треба да се оптеретуваме и обременуваме со нешто што представува гарантирано по устав и гарантирано по законите во Република Македонија. Нашата преокупација мора да биде на економија, на иднина, на она што значи живот за граѓаните. И апсолутно секој што мисли дека треба се промени устав, да се редефинира во тој правец државата, дебело се лажи. Со социјалдемократскиот сојуз тоа нема да го постигне. Ахмети синоќа во студио рече дека вашиот потек за вклучување на албанци на вашите листи и вашата целосна стратегија да се обраќате и да се надевате на албански гласови е преуранет потек и дека за такво нешто е потребно да помине една декада. Што би му одговорили? Најверојатно, гледајќи како паѓа неговиот рейтинг и уште еден живот му е рано на господинот Ахмети, не децении, не знам години или слично, никогаш не е доцна и никогаш не е рано да се тргне со нешто што е добро за Македонија. Го имам слушнато господинот Ахмети како зборува дека и тој сонува и мечтае да има идеолошки партии во државата, а да нема етнички партии. Ова мултиетничко наше општество го заслужува тоа и мислам дека овој чекор кој што се случува во Македонија е толку здраво, толку добро за Македонија, толку ќе биде ветар во грб за идниот развој на државата, што и самиот господин Ахмети го знае, но не сака да го признае заради тоа што најверојатно долги години во власта ги опива луѓето власта, губат дел од
подршките кои што во минатото ги имале, но на крајот на денот треба да знае господинот Ахмети дека тоа е здраво и за ДУИ, тоа е здраво за сите политички партии во Македонија, на крајот е здраво и добро за ова наша мултиетничка Македонија. Имаме уште многу конкретни прашања од овој блок на внатрешно политички теми, но уште само 10 минути и би ве замолил за конкретни и прецизни одговори. Кој е вашиот конкретен план за реформа на УБК? Средиштето, како што видовме, на сите проблеми и една од клучните точки во помалку подзаборавениот извештај на Прибе. Целосната реформа, согласно службите, интелигентните служби или службите за тајна полиција, ќе бидат спроведени во рамките на реформите на правосудниот систем. Ние ветивме распуштање и реизбор на правосудството, кое што значи тргање раците на политичарите далеко, експерти домашни подпомогнати со меѓународни, најдобрата европска пракса да биде спроведена овде. Како ќе го направите тоа? Како ќе го направите тоа? Тоа е навлеговте веќе во следното прашање. Како ќе го направите тоа, а да избегнете замката дека тоа е политичка чистка? Токму на еден транспарентен начин, каде што политичари нема да учествуват во целиот овој процес, ќе бидат докажени професионалци, експерти пред се од дома, помогнати од страна, за да ја пренесат најдобрата пракса. Една Украина прави вакви реформи, многу земји направиле во својот процес на кандидатски статус, кога станувале членки на Европската унија, најдобрите решенија ќе ги примениме во Македонија. Во рамките може да посочите барем едно? Ќе ви кажам, Украина има добар процес, тоа што го прави. Не знам, една Албанија во моментот ги спроведува ваквите политики. Тоа што е најдобро ќе биде овде спроведено. Но што е најважно овде? Канџите, валкани, не политичарите надвор од правосудниот систем. Независно правосудство кое што ќе биде тангирано согласно досегашното работење на судиите, потеклото на парите кои што ги имат сите судии, предметите колку се враќале од повисоките инстанции, колку има политичко влијание врз самите пресуди и колку има неправди донесено. Честните судии не треба воопшто да стравуваат од ваквата реформа. Ќе добиеме правосуден систем кој што ќе биде за пример ако сакаме да бидеме нормална земја. Во рамките на тие реформи се јавното обвинителство, државното јавно обвинителство, под кое што ќе биде петата управа или тајното следење, далеко од раците на политичарите. Ќе се користи исклучиво за откривање на криминалот и никогаш повеќе да не биде злоупотребено да се урнисува приватниот живот на граѓаните. И ова реформа и продолжувањето на мандатот на специјалното јавно обвинителство што го најавувате се така наречени системски закони кои што бараат двотретинско мнозинство. Особено од аспект на продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство, ставот на ВМРО-ДПМН е познат. Како ќе ги разубедите? Значи, специјално оделение во суд не ни треба законско решение. Законското решение веќе постои. На основа на тоа решение е формирано оделението за организиран криминал при Основниот суд Скопје 1. При тоа треба само одлука на повисоки инстанции, не знам дали е тоа Врховниот суд, мислам дека е Врховниот суд, за да ја даде дозволата за формирање на вакво оделение. Таквото оделение мора да биде комплетно независно, далеко од било какво политичко влијание, за да биде спроведено како дел од очекувањата на граѓаните заради процесуирање на предметите од специјалното јавно обвинителство до независни судски инстанции кои што ќе носат своји пресуди, а истовремено за реформите во судството ќе разговараме со сите заради тоа што сите знаат дека тоа е потребно, секој извештај тоа ни го пишува во Македонија, апсолутно сите дебатираат за независно судство, ќе има мегдан да се седне во парламентот заедно да се спроведат вакви сериозни реформи, заради тоа што без реформи во правосудството не можеме да очекуваме дека Македонија ќе оди напред, ќе ги конзумира европските вредности и ќе се интегрираме во процесите за кои што мечтаеме. Кои се клучните програмски чекори покрај популарното ветување за укинување на екстерното за реформи во образованието? Впечаток е дека бегате од длабоки резови кои што би значеле суштински реформи и нудите само корекции на актуелната, како што сами ја нарекувате, крајно деградирачка состојба во образовниот процес. Значи, екстерното образование е значајна мерка која што треба да биде укината заради глупоста и ефектите кои што ги создаде во општеството, а власта тоа не сака да го признае. Тоа треба да се укине и да се воведе мотивирачки систем. Учителите, наставниците, професорите мора да бидат пренесувачи на знаењето, а не администратори. Денеска тие се плашат од казни, стравуваат од бркање од работа, тоа не му дава спокој на учителот наш да пренесува знаење и да учи деца. Мора да имаме образование кое што ќе учи. Што значи тоа? Ќе го намалиме вкупниот број на предмети. Децата да учат тоа што им треба во животот.
Тоа е сериозна реформа. Не може трето и четврто оделение да имат 7 предмети. Ќе имат по 3 по 4 предмети заради тоа што децата мора да имат и детски живот. И но тоа се само корекции. Не се само корекции. Сериозни реформи на практично образование кој што дава резултат, кој што подготвува деца и во образовниот процес и за пазарот на трудот. Во средното образование ќе воведеме двогодишно и трогодишно средно образование, за да подготвиме деца на пазарот на трудот. За ни изумрија занаетите во Македонија. Немаме веќе работна сила која што работи во фабриките. Сите деца не се за на факултет, 95% одат на факултет. Тоа сите знаат и врапчињата во Македонија дека не чини. Тие се сериозни реформи кои што ќе дадат резултат. Дело тоа го имам практикувано. Не знам, секој наставник кој што ќе донесе прва награда на дете во основ... Кратко подпречни мора да одиме на пауза за реклами. Како на пример ќе гарантирате вработување на секој дипломиран? На секој дипломиран? Да. Со тоа што државата ќе му обезбеди тренинг, ќе ги плаќа 6 месеци и ќе влезе во приватна фирма, отвара можност приватниот сектор да го препознае практично веќе потковен студент кој што завршил и теоретски е наобразован за да остане на работа. Вториот дел на мерката на младинската гаранција е директно вработување, каде што преку социјалниот диалог, директно со приватниот сектор, со стимулативни мерки, ќе овозможиме услови младите веднаш да се вработуваат, со поддршка секако на државата, со конкретни средства, согласно тоа кое што Европа денеска го работи. Младинската гаранција, 14 милиони млади луѓе од Европа ја користат. Може и во Македонија да биде спроведена. Одиме на кратка пауза за реклами и се враќаме со вториот тематски блок, а тоа се прашањата за економијата. Останете со нас. Добре дојдовте назад. Зоран Заев, председател на Социјалдемократскиот сојуз, вечерва во интервју на топ тема на ваша страна. Неговиот против кандидат Никола Груевски ја одби поканата за телевизиско соочување. Господине Заев, продолжуваме со планираниот втор блок економија. Неколку важни прашања кои ги наметна изборната кампања и вашите ветувања се чини останаа неразјаснети. Ветувате минимална плата од 12.000 денари или уште во 2017, просечна плата од 30.000 денари, паралелно со тоа намалување на даноците, враќање на 15% на ДДВ кон граѓаните и сет мерки за социјални бенефици. Како тоа ќе го остварите, ако во исто време тврдите дека државната каса е празна, а јавниот долг ја премина црвената линија на одржливост? Еден дел од мерките ќе го зајакнат буџетот и ќе го зголемат буџетот, враќањето на ДДВ кај граѓаните. 300 милиони евра е даночната евазија. Со само 60-70% успех на оваа мерка. Во државата влегуваат 100 милиони евра повеќе и 150 милиони евра се пуштат назад кон граѓаните преку повраток на 15%. Правичното доначување ќе го зајакне буџетот. Сите што имат под 1000 евра плата, ќе платат 9%, да тоа е помалку од 10% до сега, но тие што имат над 1000 евра плата, за тоа што е над 1000 евра, ќе платат 18%. Тоа е правично општество. Не може денеска сите што имат 150 евра плата и тие што имат 1500 евра плата да плаќат исти даноци. Се залагаме за праведно општество. Еден дел од трошковната структура на буџетот ќе биде насочена директно и ќе го чини буџетот. Тоа е поддршката на домашните компании во подигањето на прагот на минималната плата. И тоа не се огромни пари. Македонија има пари. Се работи за менаџментот со финансиските ресурси. Нема додат пари во споменици, нема додат во музеи, нема додат на глупости во државата, во сите овие непродуктивни трошоци. И само 10% од тоа што оди во глупости е доволно за да може да го зајакнеме капацитетот на домашните компании, да го дигнат прагот на минимална плата уште во 2017 од сегашните 9400-500 денари на 12000 денари. Трендот ќе биде до крајот на мандатот минималната плата да биде 16000 денари. Овој ланец се отвара комплетно за да донесе можност просечна плата од 30.000 денари. Реално достижна можност и верувам дека и порано од крајот на нашиот мандат од 4 години ќе биде реализирана. Многу оценки укажуваат дека делот во ова објаснување од ваквото толкување е дури нереално и дека на некој начин СДСМ со ова влегува во тој така наречен економски популизам на Груевски, кој што се хранеше
то со синџирот, да го употребам вашиот речник, на постојано задолжување, за да може да се обезбеди сето тоа што вие го велите. Република Македонија со новата влада ќе зима кредити само за капитални инвестиции, за инфраструктурни проекти, за енергетски проекти. Она кое што не му е јасно на нашиот политички противник и некои приврзаници што го гледат како критички осврт, јас им предлагам да си поминат елегантно во опозиција и да научат таа лекција. Јас сум првиот бизнисмен кој што доаѓа да води влада. Праксата ми е секојдневие од работењето. Сум давал плати, знам што значи. Може ли тука две конкретни прашања? Знам што значи, само да се доизјаснам, да си го кажам. Знам што значи вкупниот економски и финансиски капацитет, вкупниот општествена можност на Македонија. И те како има пари за вакви политики, нема зијан парите ако се враќаат назад кон граѓаните. Тоа е дополнителна потрошувачка моќ кај граѓаните, кој што е двигател на се вкупниот развој. Тврдам дека ова ќе биде успешно, економско, концепирано општество кое што ќе даде резултат и бенефит кој што ќе го чувствуваат сите семејства во Република Македонија. Едно конкретно прашање, бидејќи велите доаѓате од бизнисот, што е факт, а поврзано со тој синџир што го опишавте како ќе се полни државната каса. Дел од тој синџир е и зголемување на платата на даноците. Меѓутоа, за да дојде до тоа, прво на фирмите ќе треба да им ги вратите парите што им ги должи државата. Од каде? Значи да се разбереме, даноците нема зголемување, има правично даначување. Најголем дел од граѓаните, преку 90%, зимат примања под 1000 евра. И тие примања кои што денеска плаќаат 10% персонален данок, ќе плаќаат 9%. Даноците ќе паднат во среден основ. Побогатите ќе платат повеќе. Дај Боже сите да бидеме побогати. Па сите да платиме повеќе персонален данок на доход. Данокот на добивка остава на прагот на 10% и при тоа даваме алтернативи каде да биде реинвестирана можности за да се поддржат јавните дејности како спорт, култура или слично. Македонија од прилика со овој долг кој што го има, се вкупен, повеќе од 7 милиарди и 400 милиони евра, се вкупен, зборувам за надворешниот и домашниот долг, најверојатно ќе биде надополнет со скриениот долг. Тоа ќе го објавиме во првите 6 месеци, за да знаат сите граѓани, добро, лошо, каква е состојбата. Согласно тоа, ќе ги решаваме. Велите скриен долг. Постои тоа скриен значи долг. дека каде е тогаш вашето равенство за економска одржливост на вашите политики, кога се уште не го знаете вкупниот долг? Ги знаеме проценките кои се, ќе го знаеме точно кога ќе се промени власта. Но од прилика знаеме за нефактурирани завршни ситуации или времени ситуации. Знаеме за ненавременото вратен ДДВ. Знаеме за долгови на државните јавни предпријатија, на општинските јавни предпријатија и на општините. Од прилика го знаеме, тоа е проценет капацитет. Ајде да и бидеме како има Македонија капацитет да го финансира својот долг, јавно ќе го објавиме и за година, најдоцна за година и пол. Македонија за 30 дена ќе си враќа ДДВ директно према компаниите, ќе си ги плаќа навремено, согласно роковите по тендерите, своите обврски, заради тоа што тоа има дополнително економски позитивен импакт врз стопанството. Ќе биде поликвидно, можности ќе има за повеќе работни места и повисоки плати. Господине, Заев, 1/3 од фирмите во Македонија работат со блокирани сметки. Како ќе создадете услови да ги меѓу другото, државата ќе си ги плати своите обврски кон фирмите. Тој ланец на долгови помеѓу фирмите, кои што не може да ги наплатат своите побарувања, а извршители харат од сите страни. Државата веднаш си ги наплаќа своите побарувања од фирмите и од граѓаните. Тоа важи и за блокирани трансакциони сметки на граѓаните. Државата мора да ги пушти парите назад. Сите тие пари и ќе одблокираат сметки и ќе бидат ветар во грб за да се придвижи се вкупната економија. Да бидам уште поконкретен, изјавивте дека во вашите фирми вработени со плати од 3000 евра, но и од 10.000 денари. Како премиерот Зоран Заев ќе го убеди бизнисменот Зоран Заев да исплати минималец од 12.000 денари, а при тоа да не банкротира? Со директна поддршка од буџетот, од државата. Не може тоа да биде на плеки на бизнисменот, на капитал факторот, заради тоа што компетативноста, конкурентноста ќе ја урнисеме. И тој нема да биде повеќе ни надвор од државата конкурентен, ни дома. Државата мора конкретно да ја покрие разликата од самите буџетски средства и предвидуваме мерки од 1900 денари до 9000 денари по вработник на месечно ниво. Тоа се 9000 денари, се 108.000 денари
по работник на годишно ниво, за да можеме да го отвориме овој синџир или ланец. Кога ќе се подигнат платите, бизнисменот има бенефит. Има задоволен работник, не го кошта ништо тоа, но има зголемена потрошувачка моќ и за неговите производи кои што ги произведува. При тоа ќе имаме вин-вин ситуација. Државата, истовремено на зголемените приходи, ќе си има поголеми приходи и од самиот данок. Ова ситуација мора државата на свој плеки да ја понесе, за да го отвориме тој ланец на покачување на платите, се до просечна плата во Македонија од 30.000 денари. Но имате многу ветувања во програмата кои што државата треба да ги изнесе на свој плеки. А капацитетот на фирмите е познат. Повторно. Ако потроши Груевски 1 милиарда евра на глупости, на споменици, на музеи, на намештаи, на коли, на фасади, на жални врби, 1 милиарда евра во 4 годишен мандат вредат да се потрошат во отварање на нови работни места, во поддршка на процесот на зголемување на плати, во поддршка на деловниот сектор во Македонија, во развој на економијата, во стимулација на извозот на домашните компании и те како вреди. Тоа ќе врати ефекти назад во буџетот. Глупостите не вратија ниту еден денар. Тие не ги повраќаат инвестираните средства. Ова за кое што ќе инвестираме, дополнето со инфраструктурата и енергетските проекти, е иднината на државата. Убеден сум дека во Македонија има пари. 400 милиони евра годишно се крадат пари во државата. Дополнително, од 250 до 350 милиони евра годишно одат во непродуктивни трошења. Тоа се музеите, спомениците, не знам, фасадите лажни, или мебелот, или возилата и колите кои што ги користат сите, или зголемената севкупна јавна администрација, на бабрената влада со многу министерства или слично. Рационализацијата во делот на министерствата, во делот на она што значи ефикасно работење, заштедуваат одредени средства, кражбата ќе биде императивно застаната во Македонија. Секој што ќе се огреши, што ќе направи коруптивно дело, ќе се одговара по ПС, по закон, кој сака нека е во Македонија. Се обидував, но не успеав да разберам каде во сегментот на овие вашиот концепт за вакви, според вас, економски одржливи политики со празна државна каса е најпримамливото на ветување до граѓаните за повеќе на 15% од ДДВ. Можете ли да предочите разбирлива проценка што ќе добие секој граѓанин, а што би загубила и како тоа ќе го надокнади државата? Државата веќе губи. Официјално според Министерство за финансии 30% е даночната евазија на данокот од додадена вредност или избегнување на уплата во буџетот на ДДВ. Тие 30% не ги крадат граѓаните. Тие си плаќаат производи со ДДВ. Прашањето е кој тоа не го уплаќа во државата. Преку ваквата мерка секој граѓанин ќе биде инспектор. Ќе може комплетно да се наплати 100% ДДВ-та во државата. ДДВ-то е данокот на потрошувачка. Тој е најголем приход во Република Македонија. Ако сега е 1 милиарда евра приходот во државата, тој треба да е 1 милиарда и 300. Со овие 1 милиарда и 300, само за разликата од 300, со успешност велам на 70%, се 210 милиони евра повеќе буџетски пари во државата. Од тие 210 милиони, проекцијата е 150 милиони евра, се враќаат назад кон граѓаните, директно, тука е повратот од 15%, 60 милиони евра минимум, плюс го зајакнуваат буџетот. Ќе биде 1 милиарда и 60 плюс приходи, кои што ги има во самиот буџет од сегашната милиарда. Тоа е апсолутно вин-вин ситуација и ќе го спречи криминалот. Тоа е криминал, неуплаќањето на ДДВ во државата. Проценките кажуваат покрај ДДВ, царина и акцизи се избегнуваат во државата. За некои производи, како алкохолот и цигарите, проценките се до 58%, дека е евазијата на акцизата и неуплата во буџетот. Македонија ќе си ги собере своите средства на многу законски начин. Но тоа се проценки, што ако реалната ситуација не ви овозможи доволно пари во државната каса за реализација на се ова што не мораме да успееме 100%. Да успееме 70% се 210 милиони. Јас сум убеден дека 100% може да успееме. Ако искрене намерата на политиката и политичарите. Ако не е 58, даночната евазија на акциза ќе е 48. И те како секој драгоцен процент, значи акумулација на буџетски средства за унапредување на квалитетот на животот на граѓаните. Сигурен сум, јас сум економист. До 2006 година сум во врвот на политиката на СДСМ, 3,5 години сум председател. Сите информации ги знам сите финансиски текови, сите општествени текови, сите капацитети на оваа наша Македонија. И те како може Македонија да биде здраво и напредно економско општество. Прашањето е кој како менеджира со државата, заради тоа што на крајот на денот Република Македонија е како една поголема фирма. Ние, ако сакаме на вистина економски раст и развој, кој што ќе биде просек 5% годишно,
мораме на вистински начин да ги насочиме сите ресурси кои што државата ги има во поддршка на бизнис секторот, отварање на работни места и покачување на платите. Одиме со сет прашања да видиме како вие ќе менаџирате со одделни сегменти. Ветувате поддршка за домашниот бизнис, ќе ги скратите ли субвенциите за странските инвеститори во однос на плаќањето даноци и придонеси, како и субвенциите за платите што тие ги исплаќаат? Значи, еве вака. Тоа што е добро за Македонија ние ќе го поддржиме. И се што е добро треба да биде поддржано и да продолжиме понатаму. Доста ни се делби и поделби, доста ни е доаѓаат едни се што било и добро и недобро го укинуваат. Не. Тоа што е добро ќе го поддржиме. Жалам што автопатите во Македонија се градат со кредити. Дај Боже да можевме со домашни средства да градиме. Ќе продолжиме да ги градиме автопати. Ќе продолжиме да привлекуваме домашни странски инвеститори во домашната компанија. Но тоа не може да биде на филмска лента. Само додека има пари, тие се тука, после ги пакуваат куферите и бегат. Мора да бидат овде на пазарни основи, заради тоа што имаме природни ресурси, одлична географска поставеност, работлив народ. И сега добар или лоше актуелниот концепт и што од него ќе задржите, што ќе смените? Привлекувањето на странските инвестиции ќе биде на основа на пазарни механизми. Тоа што е предност на Македонија може да биде атрактивно за одреден странски инвеститор, поддржан секако со инфраструктура, квалитетно земјиште кое што не е скапо, за да може дополнително да му биде стимулативно на странскиот инвеститор да токму во изборот од целиот регион вложи во Македонија. Но истата поддршка мора да добијат и домашните компании. Затоа велиме, ако домашна фирма инвестира 1 милион евра, има 60.000 евра бруто плати, тоа се милиони 60, 25% или 265.000 евра, државата директно ќе ја поддржи ваквата нова инвестициона активност. Зошто? Заради тоа што отвара работни места, отвара дејност која што ќе плаќа даноци и тоа е добро за вкупниот раст економски и подигање на бруто домашниот производ од државата. Ветувате планиран откуп на земјоделските производи. Се враќаме во времето на планскиот социјализам или мерката не е доволно разбрана? Не. Тоа заврши во дебатите дека тоа е социјализам. Една Германија, една Америка го воведе и го имплементира планираното производство. Чесно е на своите граѓани, на своето стопанство, да им соопштите кои се можностите за да можат да си го планират тоа што ќе го работат и како ќе заработат од тоа. Милиарди евра се пуштија на големи компании за коли во Америка и во Германија. Зошто? Заради тоа што и требаше поддршка на економијата. Планското производство значи чесен пристап пред земјоделците, во конкретниот случај прашавте за земјоделците. За стратешките култури кои што Македонија ги има, знам грозијето, јаболкото, тутунот, градинарските култури, житото, мора Македонија да има државен интервенционизам. Државниот интервенционизам значи да го заштитиме граѓанинот од тоа што живее, да заработи, за да може да троши пари, да има пари, да има за екзистенција. Државата на свој плеки ќе ги пренабрегне сите овие гапови. И тоа е дозволено апсолутно на секаде во светот, Македонија треба да го направи. Ако сме искрени во развојот и намерите на нашата економија, Македонија мора да го воведе државниот интервенционизам во сите оние пазарни гапови кога ни се јавуват, за да и помогнеме и на економијата и на граѓаните. Искрен ли сте вие кога говорите и кога сте ја пишувале програмата за јавната администрација? Ако велите дека последните 10 години јавната администрација во Република Македонија стана сервис за згрижување на партиски кадри на власта и систем за изборна корупција и клиентелизам, и дека тоа создаде целосно партизирана, често нестручна и неефикасна јавна администрација, а во исто време најавувате намалување на само на министерствата во владата од сегашните на само 20, не сте ли контрадикторни? Не, апсолутно не. Едно со друго не оди. Заради тоа што за нас заврши партизацијата на државните институции и поделбата по партиски линии на граѓаните. Тоа се наши граѓани. Без разлика дали власта по партиски линии вработила некој или не. Еднаш тоа мора да застане. Им тврдам на сите вработени во јавната администрација. Никому влакно нема да му фали од главата, ниту да биде казнат, ниту да биде испуштен од политички причини.
освен ако не доаѓа на работа, професионално не ја завршува својата работа. Напротив, им гарантирам на сите дека ќе бидат дел од една ефикасна, од една ефективна и професионална администрација, со што ќе се гордеат како ќе работат. Новините ќе се случат во делот на рационализацијата на потребите таму каде што треба, на сметка на пренатрупаноста на одредени сектори и воведувањето на втората смена од 30%. Тоа ќе овозможи. Тоа се чини речиси невозможна мисија да се реформира администрацијата без отпуштање, бидејќи и самите тврдите дека таа е прегломазна. Имаме предвидено и дел од мерки кои што ќе бидат доволно атрактивни за јавната администрација, која ќе зајакне на доволно ниво приватниот сектор. Велиме, ќе субвенционираме 7.000 денари месечно по работник, кој што ќе ја напушти јавната администрација за да оди во таа и таа приватна фирма, во некоја приватна фирма во Македонија. Го даваме како отворен вентил, како отворен прозорец, со можност да секој избере и друга алтернатива, освен да работи во јавна администрација. Но од политички причини, никој нема да биде избркан од администрацијата. И никогаш повеќе. Јавната администрација не мора да става лајкови за да добие плата. Не мора да оди на митинзи за да добие плата и да не некој им се заканува. Никој ни Заев, ни Груевски од дома не ги носат парите за плата. Нашиот народ плаќа. Плаќа даноци, плаќа давачки на оваа земја и секој си ја изработува својата плата. Само граѓаните барат ефикасна, ефективна и професионална јавна администрација. Како ќе ја решите дупката во фондот за пензиско осигурување за да има пензии за идните генерации? Со вработување на младите луѓе во Македонија. Борба за секое ново работно место, со сите овие стимулативни мерки кои што ги тврдам, со поддршка на извозот која што ги зајакнува домашните компании на мал пазар, толку може Македонија. Мора да ги поддржиме извозно сите фирми кои што имаат капацитет да го зголемуваат своето производство, заради тоа што на тој начин ќе отвориме трајни работни места. Информатичката технологија мора да биде наша предност, затоа ги намаливме данокот на добивка од 10 на 5%. Зошто? Голем дел од авангардната млада сила треба да остане овде во Македонија. Голем дел од моите пари ги нема во пензиските фондови, голем дел од придонесите што бизнисменот Зоран Заев ги плаќа, исто ги нема. Има дупка. Точно, и дупката ја создаде ВМРО ДПМНЕ со сите овие популистички мерки. Сега ќе мора да ја пополниме таа дупка. Како ќе ја пополниме? Знае секој лаик, не мора да се биде економист. Стабилни приходи во пензискиот фонд. Стабилни приходи во пензискиот фонд се обезбедуваат со раст на работни места пред се во приватниот сектор. И тука мораме да ги насочиме сите ресурси. Ова што се случува во пензискиот фонд е само една причина повеќе, еден аларм повеќе, државата да биде максимално насочена кон отварање на работни места пред се за младите луѓе, кои што долги години ќе полнат буџет и ќе го стабилизират на одреден начин, за да не мора државата да 15% од вкупниот буџет го трансферира или го троши во пензиски фонд или слични огромни милиони евра од таму. Мора државата да зима кредити за да дава пензии и плати. Тоа е катастрофално. Мораме да ја стабилизираме Македонија и да се знае од кредити се инвестира во инфраструктура и во проекти. Од домашните ресурси се обезбедуваат режиските трошоци на Република Македонија. Ќе обезбедите, велите, целосно бесплатно болничко лекување на сите осигуреници, а во исто време тврдите и дека македонското здравство е многу болно. Сега, ако планирате да ја укинувате партиципацијата здравствена, повторно се враќаме на прашањето за парите. Од каде пари? 5,5 милиони евра е приходот на фондот за здравство од партиципацијата на годишно ниво што го плаќаат граѓаните. Може Македонија да се откаже од тие 5,5 милиони евра приход, тоа е пола споменик на Александар Македонски, ако не и помалку од пола споменик. Знаејќи дека луѓе не можат да дојдат до здравје заради тоа што немаат пари да платат партиципација. Болничкото лекување ќе биде еднакво за сите и нема да се плаќа. Со овие 5,5 милиони се откажуваме. Што значи тоа? Нема да правиме споменици. Како да ви кажам? 5,5 милиони можеме да ги издржиме како земја за ваква голема кауза. Секој да добие јавно здравство. Дополнително ќе има инвестиции во јавното здравство. Мораме да ги стимулираме лекарите и медицинскиот персонал да не останат тука. По 200 лекари годишно заминуваат. Македонија инвестира по $100,000 по граѓанин со високо образование и заминува надвор од државата. Во здравството тоа е еклатантно. Платата на здравствените работници ќе ја дуплираме, на специјалистите ќе стане $100,000 до крајот на мандатот, за да не се бара под маса пари
мито или слично за некој да биде лечен, за да има доволно стимулативни моменти да останат овде и да се грижат за здравјето на нашиот народ. Ќе го обезбедиме здравството со минимум инструментариум кој што треба да има. Денеска граѓаните кога одат во болница мора да си земат со себе завој, инфузија, шприц, игла или што ли не. Македонското здравство мора да биде достапно до сите и обезбедено. Јавното здравство е на сите. Нека го има приватното здравство. И тоа е добра алтернатива и конкуренција на јавното здравство. Но при тоа мора да се знае тој што може да си плати повеќе, да се дозволи апартман, нека оди во приватното здравство. Но минимум еднакво здравство за сите во делот на јавното здравство мора да биде обезбедено. Лекарите дополнително ќе ги мотивираме со тоа што ќе ги оставиме слободно на пазарот на трудот. Ако водоинсталаторот во водовод Скопје работи до 4 часот, а поручекта може да дојде и кај мене или кај вас да ја поправи чешмата дома, може лекарот и поручекта да работи. А државата е должна да го исконтролира неговото работно време додека работи во јавното здравство. Да ги ослободиме луѓето да останат овде, да ја планираат својата иднина овде, а преку тоа да се грижат за здравјето на нашите граѓани. Конфискацијата е вашиот одговор на секое споменување на федерализацијата од вашиот противник во кампањата. Носителот на листата во првата изборна единица Пендаровски изјави дека во рок од 2 години ќе сте врателе 2 милиарди евра. Како на еден студент по право кој би ви предложил дузина правни, законски, административни пречки, би му објасниле дека ќе почне и со кои механизми да врти бројчаникот за враќање на парите кои што го најавувате за на триумфалната капија. Ќе го реализираме бројчаникот. Јас прашав како? Меѓународната пракса покажува дека во први 2 години со промена на режим 1/3 од украдените пари се враќаат. И тука е блиску тоа што Стево го кажува. Прво има убава европска пракса. Европската унија донесе веќе регулатива, на прва пресуда почнува конфискацијата. Процесот нека тера таму, но оваа европска пракса ќе ја примениме од овде. Секако преку независно судство. Не тоа што Заев има во главата или опозицијата сега. Во независно судство, кое што ќе носи независни пресуди, апсолутно конфискацијата како моментум постои денеска во Македонија и ќе биде само унапреден во делот на примената после прва пресуда. Европа тоа го воведе и можеме да го брзаме процесот заради тоа што тоа се украдени пари од македонските граѓани и од македонската економија. Секое побрзо враќање на тие пари назад во Македонија се дополнителен импулс за иден раст и развој на македонското општество и економија воопшто. Зоран Заев, председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во предизборно интервју во топ тема на ваша страна. Се враќаме со последниот блок прашања за надворешната политика и сет на други општи прашања. Пушта една пауза за реклами. Надворешна политика и сет општи прашања во завршницата на вечерашното интервју со председателот на СДСМ Зоран Заев. Остана сам. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски ги одби сите понуди за соочување вечер. Господине Заев, велите дека останува еден од врвните приоритети во надворешната политика членството во НАТО и ЕУ, но свесни сте дека тоа е невозможна мисија без решавање на спорот за името. Сметате ли дека сегашните мерки на доверба се доволен почеток и што би сториле вие? Ги поздравувам, јавно ги поздравив, заради тоа што тие не може да бидат на штета, може да бидат само од помош во едното решавање на проблемот со името. Нашите црвени линии сме ги поставиле и само ќе ги повторам. Нема промена на уставното име и нема промена на нашиот идентитет, нашата национална посебност. За сето друго сме спремни да разговараме и верувам со интензивна дипломатска активност можеме да изнајдеме решение на ваквиот проблем, за разлика од тоа што власта тајно го преговараше, горна, долна, лицитираше со Македонија, ќе одиме со транспарентен процес. И на крајот за вакви прашања мора да има референдум. Дури за помали прашања во демократско општество. Дури ако тоа е пречка за Грција, која што се противи на референдум. Ќе има референдум и политичарите мора да го кажат својот став пред граѓаните, пред отварањето на референдумот. Пресериозно ова прашање и навистина не боли нашата национална посебност. Никој не може. Во Македонија верувам дека нема родено таков човек кој што би дозволил промена на устав и промена на нашиот идентитет. Околностите во Брисел, дури да се реши ова прашање во блиска иднина, не се многу наклонети во моментот кон проширувањето. Можете ли од
тој ракурс да проектирате датум кога Македонија под ваше водство би можела да ги исполни предусловите за членство? Еве вака, ние треба да направиме тоа што е до нас. Брисел може да промени до година нов вид на политики. Или за 2 години нов вид на политики. Наша цел е Европа да ја донесеме во Македонија. Европските вредности да бидат овде наше секојдневие. И мора да итаме тоа што зависи од нас час поскоро да биде решено. Затоа реформите мора да бидат приоритет, императив на новата влада и тоа да носи храбри одлуки. Одлуки кои што Македонија ги избегнувала целиот овој период. Зошто? Оти се плашиле политичарите од политички Што реперкусии. значи тоа храбри одлуки? Храбри одлуки значи реформи во правосудство, реформи на сите институции државни кои што представуваат контролни механизми на државата, реформи во медиумскиот простор. Сите оние реформи кои што се дефинирани во извештајот на Европската унија ги дефинира Стејт департаментот за своите извештаи, а најпрецизно се дефинирани во ПРИБЕ извештајот. Овде ќе има сериозни одлуки, ќе биде тешко, ќе биде мачно, ќе биде болно, но Македонија мора да ги донесе. Јас реков, политичари, точно е да знаат и тие што ќе работат со мене, ќе губат и лично кредибилитет и политички поени, ќе губи СДСМ, но Македонија мора да ги донесе овие реформи. Без вакви реформи ние не можеме да ги конзумираме европските вредности и да ги осетиме овде во Македонија. Целта мора да биде Европа да ја почувствуваме овде. Само тогаш Европа ќе не пушти внатре. А верувам дека Брисел во своите аспирации за иднината, за додржување на европското семејство и како може да донесе пооптимистички одлуки за земји како нашите, кои што се земји кандидати, еве 10 години и повеќе 11 години се надвор од преговорачкиот процес. Дел од кампањата, особено преписката на руски дипломати со представници на ДУИ кои што има свое видување за тоа кои се странските служби кои што стојат зад прислушуваните материјали, покажаа дека Македонија не е исклучок, туку е дел од судирот и на руските, а во последно време се почесто и на турските интереси на Балканот. Тука многу работи се испреплетуваат, многу стратешки приоритети не одат рака под рака со овие влијанија. Како вие ќе се позиционирате? Некаде се политички влијанијата, некаде се економски влијанијата или слично, и тоа постоело и ќе постои. Многу малку зависи од Македонија, во делот на интересите на другите земји кон Македонија, во делот на нивното влијание овде во Западен Балкан и во Македонија. Ние треба да имаме добри соработки со Русија и со Турција, да ја напредуваме економската соработка. Но нашето место е полноправно членство во Европската унија и полноправно членство во НАТО алијансата. И тука нема дилеми. Зошто? Заради тоа што тоа е желба на граѓаните, тука постои консензус и тоа е едноставно иднината и на Македонија и на целиот Западен Балкан. Од тука интересите нема да бидат веќе само енергетски, ќе бидат се повеќе економски и уште повеќе политички. Зависи од нас колку брзо ќе ги спроведеме реформите, толку побрзо да тргнеме дилемата за политичките интереси на големите сили овде, заради тоа што кој има други сили интерес овде, Македонија може да изгуби. Ако тие го гледат само економскиот дел на соработката и Македонија ги заштити своите интереси, Македонија може да добие економски. Но како под капата на НАТО и членство на Европската унија и како отвараме економски пред се перспективи, демократски перспективи за ова наше општество и отвараме живот, отвараме иднина за сите граѓани. Се враќаме на општи прашања на дел од програмата. Внимание ми привлече една точка, ја гарантираме слободата на вероисповед. Велите, нема да дозволиме политичка злоупотреба на верските чувства на граѓаните и политичка инструментализација на верските заедници. Од кого е загрозена вероисповед? Вие обвинувате за политизација на верските заедници. Тие шоруваат со власта или власта со нив и на кои верски заедници мислите? Власта се има надметнато, ги има уплашено еден дел од верските заедници. Ги слушаме дури првите луѓе на верските заедници во Македонија со своите ставови, барем дел од нив. Тоа што го знам и од телефонските разговори, тоа што и го гледам секојдневно, како човек упатен во општеството, државата, извршната влада треба да ги тргне рацете од религиите и верските заедници во Македонија. Точно е, треба да има комисија за верски заедници, но тоа да конвергира кон исполнување на верските права, унапредување и, како да ги кажам, подобрување на аспектот на вероисповед во Македонија и меѓусебно почитување на секоја различност во поглед на верата. Ние сме секуларна држава, не може државата
да пушта контроли финансиски во црквите. Не може државата да се заканува на свештениците, на владиците и на првите луѓе. Тоа време заврши. Ако зборуваме за слободи, мора да ги имаме и тие слободи во Македонија. Ве слушаме деновиве, повторно повикувате на правда за Смилковци, Диво населје, Младенов, но велите Мартинешковски, но велите ќе се дознае. Зошто од големиот корпус бомби не слушнавме ништо за овие прашања? Телефонските разговори кои ги поседувавме не даваа одговор на се. Дел од тие докази мора да бидат обезбедени дополнително со правно-формални докази, за да вистината се. Но вие велите знаете и многумина се чувствуваат изманипулирани дека не ја кажувате вистината и дека манипулирате со овие прашања. Апсолутно знам. Но кога ќе објавам, второто прашање ќе биде што криеш. Значи мора да биде тоа дополнето со материјални докази за да биде комплетирана вистината. Половична вистина не е вистина. Може да скине одредена душа и срце и толку да остане од него. Не може Македонија, тоа што го зборуваме токму тоа, во своето 25 годишно постоење, посебно во овие 10 години, да крие од граѓаните и никако да утврди правно формално што е вистината. Впечаток дека и вие криете. Не, апсолутно не. Се што имав јас објавив и се што имав доставив таму. Во одредени случаеви секако предизвикав лоши последици врз македонското општество, кои што нема да бидат подобро за Македонија, а ќе бидат половична вистина. Заради тоа што се што се правило зло во Македонија не било по телефон, некогаш луѓето седеле и на маса и разговарале за вакви работи. Ова мора да се подкрепи со материјалните докази, за да граѓаните што заслужуваат ја добијат, сите заслужуваат во Македонија ја добијат комплетната вистина. Од тука Македонија не може да продолжи да се декларира како нормална земја ако се кријат вакви вистини. Тоа е тоа што го зборувам. Идната влада ќе создаде комплетни услови низ правна постапка на независни правни институции сите овие скриени вистини да бидат откриени. Да се знае кој беше мотивот во Куманово, зошто во текот на бомбите тоа се случи, кои беа целите и причините, да се знае вистината за Мартин Нешковски, кој е всушност убиецот, да се знае вистината за Смилковско езеро, кој ни ги уби тие 4 деца. Вие знаете или делумно знаете? Јас делумно најверојатно знам и немам доволно храброст ниту право да играм со делумни вистини. Вистината мора да биде потврдена до крај. Тогаш би бил чесен кандидат за премиер во оваа наша земја, а не да си играм само со чувствата на луѓето. Не си играте само споменувајќи кова? Не, апсолутно не. Јас го кажувам како моментуми, заради тоа што нашето општество ги извадило на површина. Сите дебатират токму за оваа работа и чекат вистина за ваквите случаеви. Одиме со сет прашања завршни на кои барам прецизни и конкретни одговори и кратки. Дали Зоран Заев би бил премиер на широка влада од 4 партии подписнички на договорот од Пршин? Вакви партии, како што се владеачките партии, сигурно не. Јас ќе бидам премиер на опозициона влада, таа влада која што сега е опозиција ќе биде мнозинска, заради мнозинството што ќе го добие во парламентот и се надевам дека таквата влада ќе има доволен капацитет да ги спроведе сите тие реформи за кои што Каде е тука Дуи, ќе го почитувате ли принципот на коалицирање со победникот во албанскиот блок? Поставуваме неколку принципи. Едниот е гласачкото тело и волјата на граѓаните од втората поголемина етничка заедница во Македонија, тоа се албанците, но важни се и другите принципи. Важни се целите за кои што ќе биде формирана новата влада, програмските концепти и вредностите за кои што се бориме. Но верувам дека граѓаните ќе си дадат точни насоки и правец во кој правец треба да се движи Македонија. Сум упатен човек. Кои се вашите принципи? Сосема кратко за коалицирање. Со криминалците нема заедничко владење. Па и по можност да не можеме да формираме влада. Пред 2 месеци сите четворица подписници на рамковниот договор се согласивте со утврдувањето на 11 декември како датум за изборите, дека има услови за фер, минимум услови за фер и демократски избори. Меѓутоа, дали изјавивте и дека сте подготвени да признаете пораз и дека потоа тоа би значило ваше повлекување од политиката. Тоа не значи само оставка од партиската функција, дали тоа значи дека во случај да ги изгубите изборите, вашиот мандат како градоначалник на Струмица завршува во март, а потоа му се враќате на бизнис? Еве вака, јас сум честен политичар и демократ човек. Тоа што го направив како шеф на опозицијата, заедно со опозицијата и граѓаните, не знам дали некоја друга опозиција го направила во Македонија. По цена на живот мој и на моето семејство ја отвори вистината. Ризиците ги знам јас кој беа, дел знае за самите ризици јавност. Се изборив
Македонија да добие услови, да падне режим без капка крв. Можеше се во Македонија да се случи и ризикот беше пред сите нас. Го менаџиравме процесот со многу трпение, со многу посветеност, со многу прецизност во самиот процес, многу често драматичен во сиве овие скоро 2 години наназад. Апсолутно обезбедив минимум услови за регуларни, фери демократски избори. Еве кампањата. До сега немало ваква кампања. Немаме многу време. Ве молам да се доизјаснам. Еве кампањата која на повидок направи се. Зоран Заев не може да гласа за 1.531.000 гласачи граѓани. Тие ќе изберат својата иднина. И тие имат барем делото врската тоа што Зоран Заев го има, а тоа е да ја вратат слободата на Македонија. Во вакви околности, ако имаме регуларни, фери демократски избори, јас сум убеден дека ќе победиме, но треба да дадам одговори на вашето прашање што ако изгубиме. Истата вечер ќе ја поднесам мојата оставка од сите политички и општествени функции и ќе се вратам дома на децата и на моето семејство. Сосема кратко, се сомневате дека ќе има услови за фери демократски избори денеска, бидејќи иако официјално објаснета како стандардна процедура, индикативно е предупредувањето од Американската амбасада до нејзините граѓани и американските државјани овдека дека се можни насилства на избори. Слушнатие што се има во разговорите од објавените бомби и не ме чуди ништо дали една ваква амбасада излегува или не. Ние си имаме работа со криминалци кои што се плашат дека ако изгубат треба да одат во затвор. А уствари треба да одат пред суд. Судот е на крајот тој што ќе одлучи кој се огрешил пред закон и кој не се огрешил пред закон. Јас затоа зборувам за резерва. Реков обезбедив услови заедно со сите други чинители за регуларни, фер и демократски избори. Минимум услови се обезбедени, но не можам јас да гарантирам однесувањето на владата. Се надевам дека се свесни дека Македонија единствено има добра иднина при кредибилни, регуларни, фер и демократски избори. Граѓаните мора да имат слободна, најслободна волја до сега. Останува да видиме дали тоа така ќе заврши на вечерта на 11 декември. Господине Заев, за крај. Од бомбите слушнавме многу индиции за како што велите злодела на актуелната власт, корупција и криминал. Во специјалното јавно обвинителство се процесуирани многу случаи, покренати се и првите обвинени. Дали и после се, и покрај се, што слушнавме и што ни дозволивте да слушнеме, а вие сте слушнале многу повеќе од нас. Можете да одвоите макар еден позитивен потек или карактеристика на вашиот противник. Јас сум доблесен човек и ќе кажам, првите години од својот мандат 2006, 2007, 2008, овие прве 1-2 години тргна човекот добро. И го поздравувам, тоа и така беше. Но што се случи потоа? Дедо ми викаше кога не знаеш што е да знаеш пари се во прашање, јас само ќе надополнам тука го опие власт, најверојатно. Забега во погрешен правец, ги уништи сите перспективи на нашата Македонија. Еве го признавам тоа што чинеше до 2008 година. Што сметате дека е ваша најголема доблест? Јас за моите особини оставам другите да зборат. Навистина е нечесно јас да кажам што е моја доблест или не. Граѓаните мислам дека има можност да не проценат добро, нека да другите оценка. Би биле само критични да кажете што лично сметате дека ви е најголема мана? Го кажувам, тоа и често сум критикуван, претранспарентен сум, некој пат викат во политиката не треба толку, но толку верувам во транспарентноста, толку знам дека вистината, која што е вистина на крајот на денот, е само од помош, без разлика дали е преуранета кажена или не. Знам дека транспарентноста не е слабост. Ме критикуваат, ваков е политичкиот амбиент во моментот, вика, аман, ваквата политика може да уништи позиции на СДСМ пред избори, пред гласање во рейтинзи или слично. Не, од вистината не треба да бегаме никогаш. Господине Заев, ова требаше да биде соочување, останавте сам, но јас ќе го задржам последниот дел од предвидениот формат. Имате 1 минута да им се обратите на граѓаните на Македонија со клучните аргументи зошто сметате дека вие треба да бидете идниот премиер на Република Македонија. Македонија заслужува живот. Животот и борбата за животот е наша обврска и треба да се избориме. Никој нема да не части да ни го донесе тоа од надвор. Ова е наша борба. Ги повикувам сите граѓани, кои што веќе знаат се, а знаат сите во Македонија, на кои што им е јасно да гласат за промени. Промените се здрава работа. Сами по себе тие ќе донесат слободата и спокојот и ветар во грб, охрабрување за сите. Како економист, како човек што се докажал во ова општество, барам честна подршка и шанса да покажам и пред вас и пред цела Македонија дека може
Македонија да биде достоинствено место за живот, земја за почит со која што сите ќе се гордееме. Ве повикувам на 11 декември со кренато чело, гордо и достоинствено, да излеземе масовно на изборите, да гласаме за животот, да гласаме за бројот 4, заради тоа што тоа го гарантира и животот во Македонија и убавата, добра и перспективна иднина на сите граѓани подеднакво во оваа наша мултиетничка Република Македонија. Господине Заев, ви благодарам што вечерва бевте во топ тема на ваша страна. Ви посакувам пред се мирни, фер и демократски избори, исполнување на, како што се рековте, минималните услови. Се друго е во рацете на граѓаните. Ви благодарам, Господ, нека јас сум верник со нас, со нашата земја и со нашиот народ. Почитувани, тоа беше се во вечерашното издание на топ тема на ваша страна. Утре одиме со преглед на изборната кампања пред вечерието на изборниот мок. Довидување.